Госпоѓо Клисарова, сметам дека ќе се разбереме по прашањата кои што ги поставувам. Проблемот на вашата клиника започнува со тоа што не е јасно кои се реалните потреби од пациенти, има дојави за нереални назначени потреби, нема следственост на медикаментите, дали завршиле кај пациентите за кои што имало потреба, дали завршиле во некоја друга здравствена установа во државата или во неа, и затоа не е логично како се правени набавките и дали реално се случила крајна нужда и каква е таа крајна нужда која што агрегира долг од 20 милиони евра. Прашањето е дали вие со документација во моментов отсликувате, бидејќи во минатото не отсликувала реална потреба, па требало дополнителни буџетски средства, реална потреба на пациенти или задоволувате реални потреби на веледрогерии?